Цртаниот филм „Душогрижници“ на авторот Тоде Блажевски од 8 до 14 април ќе биде прикажуван на филмскиот фестивал во градот Бафусан, Камерун. Како што изјави авторот на овој цртан филм, ова е ретка можност да се случи наш македонски цртан филм да учествува на голем културен настан. „Душогрижници“ е цртан филм кој е со траење од 7 минути и 21 секунда и авторот го работел околу 5 години, а беше објавен во јавноста минатата 2018 година. Овој цртан филм го правев подолго време. Го започнав во 2013 година, го завршив во 2018, речиси 5 години. Наменет е, да речеме, за млади луѓе, но и за возрасни, и обработува една општа тема, а би рекол и специјална, и специфична тема, да речеме, се однесува пред се на нашите егзистенцијални прашања, а тоа е едно од нив, да речеме, исхраната. И сега во филмот и токму тоа доминира, да речеме, лебот како символ на исхраната, а пак исхраната како една од важните фактори за нашата егзистенција. Меѓутоа, јас се трудев да го прикажам овој факт или оваа област, да, темата на нашето постоење во едни поглобални размери, мислејќи тука на универзалноста на просторот и на времето. Значи, лебот го зедов како символ на она што е наша најосновна преокупација, со тоа што, нели, исхраната и храната воопшто е важна за секој човек, секаде и секогаш. Блажевски вели дека досега има направено пет цртани филмови кои се работени со компјутерска техника. Темите по кои се работени цртаните филмови се дел од секојдневието на денешниот човек и се наменети не само за децата, туку и за млади и за возрасни.